Начинот на обстојување, мачен и тежок сиве овие 8 и пол години, ја натера опозицијата да седне и да систематизира аргументи и докази кои што го покажуваат целото грдо лице на власт. И денеска тие аргументи и докази се во наши раце. Ние толку многу веруваме во тие аргументи и докази, со што за нивната успешност гарантираме со нашиот политички кредибилитет. Тоа што значи? Со внимателно сообштување пред јавност на тие аргументи и докази, конечната цел е ова власт да замине. И тоа мора да успееме да го постигнеме. Денеска, се начучулени ушите на целата јавност за аргументите и доказите на опозицијата. И треба да знаете. Прво, со тие така наречени бомби или аргументи и докази, не е доволно да падне власт. Ке ја скрши, ке ја засрами, не знам, ке има голема политичка одговорност и се. Но не требате паралелно и вие, граѓаните. Ништо само по себе не е доволно за се да заврши. Може ке е доволно, но граѓаните требат. Втората работа. Ги слушате како велат. Спремни сме на сите можни сценарија. Што значи тоа? МВР е подготвена, јавното обвинителство е подготвено, судството е подготвено, антикорупцијски комисии се подготвени, се со крајна цел да ги покријат комплетно какви и да се аргументите и доказите. При тоа, тоа го знаеме. Зошто го знаеме? До сега вадевме аргументи за актор, ги вадевме имотите на Мијалков, ги вадевме сите станови на властодржците во Скопје, ја извадивме Македонска банка. Видовте што се случи. Прво молк, комплетен од медиумите. Јавно обвинителство во МВР само бара начин како да ги отфрлат. Судот, ја видовте срамната пресуда, која што ја донесе. Но, Македонија со целиот овој процес доби. Заради тоа што прво, ова пресуда од 50.000 евра или 10.500 на Тито или не знам колку Андреј Жирновски што секој ден ги јаде од власта, на крајот на денот ќе дочекат правда. Дали ќе е Страсбург, ќе дочекат правда. Но само потврдија досега дека нема судство, дека нема институции на системот. Кога Заев, како председател на најголемата опозиционна партија, со вака објавена аудио снимка, кој што секој трезвен човек може и гласно и јасно да ја разбере и да знае што е што, уште еднаш судството го покаже својот пораз. И денеска поучени од тоа, наша одговорност и обврска е не само да ги објавиме аргументите и доказите, туку и да успееме со тие аргументи и докази. Што да успееме? Злото да замине. Да замине конечно валканата рака која што ја држи Македонија, да замине од власт.